Коалиција Никогаш Северна само Македонија вечерва поднесе листи на кандидати за изборите на 12 април. Коалицијата Никогаш Северна само Македонија ќе имаме кандидатски листи во сите шест изборни единици во Република Македонија и кандидатска листа во седмата изборна единица каде гласаат нашинците во странство. Носителите на листите на коалицијата Никогаш Северна само Македонија ќе бидат: во првата изборна единица носител на листата ќе бидам јас, Билјана Џинго, членка на Извршниот комитет на Единствена Македонија. Во втората изборна единица носител на листата ќе биде претседателот на ПРОДЕМ, универзитетскиот професор Јове Кикеновски. Во третата изборна единица носител на листата ќе биде членот на Извршниот комитет на Единствена Македонија, универзитетскиот професор Вангел Симев. Во четвртата изборна единица на листата, која ќе ја предводи претседателот на Единствена Македонија, универзитетскиот професор Јанко Бачев. Во петата изборна единица носител на листата ќе биде генералниот секретар на Единствена Македонија Ацо Николовски, дипломиран електроинженер. Во шестата изборна единица носител ќе биде Љупчо Столевски, претседател на Општинскиот комитет на Единствена Македонија Тетово. Во седмата изборна единица, каде гласаат нашинците во странство, носител на листата ќе биде Живко Атанасов, координатор на задграничните комитети на Единствена Македонија за Европа и претседател на Здруженијата на Македонците во Швајцарија. Ние во коалицијата Никогаш Северна само Македонија сме силно уверени дека на 12 април нашите противници силно ќе бидат изненадени од успехот на изборите. Коалицијата Никогаш Северна само Македонија е последната надеж за македонскиот народ и македонската држава. Прва задача на нашите пратеници во парламентот ќе биде поништување на антимакедонските договори со кои се брише името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ. Ви благодарам.